Jemi rikthyer sërish në studio dhe këtu kam mysafirin e dytë për këtë pjesë të emisionit, që është një student I artit figurativ, I cili është Branko Mançev. Një student do thoya I shkëlqyer sepse ja kam parë edhe pikturat e tij dhe në fakt e ka shumë pasion edhe artin figurativ. Me të do të flasim për artin figurativ në përgjithësi, për atë se si ka nisur ai, si ka filluar ai që të merret, si e ka filluar në fakt edhe këtë pasion, por gjithashtu do të flasim pak edhe për mundësitë e të rinjve pikërisht në këtë fushë. Branko, добре дојде. Здраво и добро ве најдов. Фала многу што дојде. Фала и на вас на поканата. Да, пошто зборувавме пред неколку дена, така. Уствари пред една недела што зборувавме, така добре дојде, ке зборуваме за фала, ке зборуваме за ликовна уметност. Тоа што ти си дел, ти си студентот ликовна уметност, да. И сакам да те прашам како почна, кога беше првиот момент што разбра дека сакаш уметност, да се занимаваш со уметност? Уште, можам да кажам, уште многу од мал почнувам да цртам. Од кога знам за себе поточно. Со текот на времето имаше цртање. Знаеш, многу нормално, како деца се мислиме што да сме, како да сме, кога ќе пораснеме, многу нормално, но константната работа, секојдневното цртање по дома, прерасна во нешто поголемо веќе. Мојве ме запиша на курс, или некоја работилница, можам да кажам. Едно 7-8 години идев на курс за цртање. После тоа, тој курс многу ми придонесе за во денешнава кариера. Имав многу групни изложби, имавме хуманитарни изложби, исто така имав многу и колонии, каде што ми овозможи самиот курс да присуствувам. После тоа исто така се запишав средно уметничко во Скопје, овде во Лазар Личиновски, каде што исто така почнав да ги надоградувам моите цртачки способности или таленти, да ги кажам. Исто така бев во класата на Сашо Байрактаров по сликарство и применета уметност. Имавме многу работа, се работеше константно, многу се учествуваше во многу изложби, исто така имавме и многу изложби и самите ние од средно уметничко училиште. Тоа прерасна исто така со поголем ентузијазам, со поголема љубов за иден уметник, за уште поголем уметник. Се запишав исто така после тоа и на факултетот за ликовни уметности во Скопје, во класата на професор Јован Шунковски, каде што сум сега ликовен педагог и сценограф по сликарство. Факултетот исто така многу придонесе и денеска многу придонесува во самата работа. Во факултетот исто така се работеше многу напорно, се работеше сите гледавме да си го најдеме стилот на работа, сите да се определиме поточно на кој смер сакаме да работиме. Прва и втора година ги учевме сите предмети, ги изучувавме сите техники, како што се вајарство, графика, сликарство, па после тоа си определувавме самите студенти што сакаме и како сакаме да продолжиме понатаму. Јас се одлучив во трета година да продолжам со сликарство, пошто бев и сликарство и средна, сакав да го продолжам истото. Така да, исто така, се работеше многу напорно, и денеска се работи многу напорно, се градиме. Уметноста не е само сликање, уметноста е константно истражување на уметноста. Уметноста многу придонесува, реално многу придонесува на човекот тоест како ние што сме уметници, ни многу придонесува да се искажеме подобро, посликовито, и самите ние како автори многу подобро се искажуваме преку сликите, одошто преку текст или вака преку интервјуа.
Да, значи вие тоа што ние го кажуваме со зборови, вие го кажувате Ние со го кажуваме со дела, да. Да, со дела. Многу може сликите многу кажуваат за човекот, Да. многу кажуваат за самиот автор, каков е и што е. Башка секоја слика означува нешто. Да. Дел од живот, случка од живот, Да. така да. Така е, ти сега си последната година во Последна факултет. година, четврта година пред дипломирање. Пред дипломирање и ја спремаме веќе и дипломскава за некој месец. Здравје. Да, сега работите напорно, верувам. Работиме Цело време напорно, за дипломската, да. Како го гледаш сега, пошто знам дека од многу мал си се занимавал со уметност, мислиш дека си го направил точниот избор што продолжуваше со уметноста? Направив многу добар избор. Не сум се ниту еднашка покајал за изборот. Да. Бидејќи јас уметноста, моја во училиште или школа или моја во школување не можам да го кажам како работа или како обврска. Јас во него едноставно уживам. Да. Ја во него уживам. Јас сликите ги гледам, уметноста ја гледам како задоволство. Начин на живење. Начин на живење. Јас не го гледам како сега треба да сликам или сега сум не, напротив. Значи тоа ми е секојдневие. Тоа ми е секојдневие во башка во уметноста нема период кога. Значи Така. Значи тоа цело време може да се слика, може цело време да работиш. Не може сега, например, ако немаш моментално инспирација, ако немаш моментално волја, не работи. Не работи. Така е, да. Но константно, например, и кога не работам, ги гледам делава. Ги гледам делава, може нешто ќе си коригирам со текот на паузата. Да. Пошто можеби кога повеќе ги гледаш, толку повеќе детали можеш и да гледаш и да се правиш уште подобро. Може кога си ја работел сликава, ти е било сликава не ми се допаѓа ништо, морам да изсменам, но кога ќе остиш малце да здивне, да се одмори делото, после тоа го гледаш со други очи. Што те инспирира кога правиш некое дело? Каде ја земаш инспирацијата, например? Инспирацијава ми е од секојдневието. Од секојдневието, од расположението многу влија исто така, периодот на човекот, каков му е, има дела, например, каде што спрема мене, кога ги работам, на кои се потемни, може сум нерасположен, зависи. Да. Сега да не си ги откривам дела, има и такви дела каде што се потемни, има дела каде што се со многу топли бои. Што може да кажат многу позитивни, многу убави работи за уметникот, или уметникот може да си каже, например, сега зависи, ние уметникот ја гледаме сликата на еден начин, но гледачот ја гледа па на друг начин сликава, да. Да. Така е, затоа и сакав да те прашам, пошто кога кажа дека една слика и една уметност, да кажеме, може да каже илјади зборови. Верувам дека имаш пријатели кои што не се во уметноста, значи пријатели што имаат, например, новинар, како мене јас. Јас, например, кога одам да гледам некоја слика, некој цртање, да кажеме, понекогаш не можам да сватам што сакал авторот да каже. Те прашуваат пријателите често што имаш правено на овој дел? Можам да кажам дека многу често. Да. Многу често ме прашуваат. Многу од колегите уметници веќе ме разбираат, бидејќи сме во секојдневен контакт и во секојдневни корекции. Значи, ние со колегите многу често знаеме да си ги кажеме корекции. Ке седнеме, ова не ти е добро, ова можеш да го поправиш, или, например, мислам дека според мене ова треба да остане вака, ако сум планирала да го тргнам, но ги има и колегиви и пријателиве што, например, не ме разбираат, пример. Бидејќи работам абстракција. Абстракцијата си е малце сложен тип, за разлика од другите теми. Абстракцијава си сака објаснување, си сака доста филозофско објаснување како уметник, ама и уметникот
башка како се чувствува и тој. Да, затоа сакав да те прашам дали е тешко да објаснуваш кога те прашат за некој дело, дали е тешко да објаснуваш пошто ти делот што си го правил е тоа што ти како се чувствуваш и понекогаш е многу тешко да објасниш како си се чувствувал во тој момент. Да. Некогаш не те ни сваќаат, некогаш па и не мора да го кажеш конкретно мислењето на сликава или некогаш уметникот сака да си ги остави и чувствата за него. Да. Емоциите да ги остави за него. Некој е многу затворен тип. Има автори каде што не сакаат воопшто да и се гледа идентитетот или да и се гледа во каква состојба се. Да. Сакаат да остане делото какво што е, насовот како што е, без додатни без да се знае прашалници од останатите. Ги остави на публиката да разбират тоа што сакаат да го разбират. Така, да. Да зборуваме малку и за предизвиците што ги имаат уметниците во нашата земја. Кои мислиш дека се најголемите предизвици што се сочуваат уметниците во нашата земја? Младите се многу често се сочуваат со предизвици, пред се со финансиски предизвици, бидејќи уметноста реално многу залага финансии. Може за да успееш, за да дојдеш до кариерно поле, ти требаат доста финансии за да го направиш нештото. Башка исто така многу исто така се галериите и културните простори каде што треба да се изложат. Многу се соочуваат со такви проблеми што не секој кој би те примал и да те прима зависи каков му е буџетот. Да. Буџетот за да се оствари таа изложба. Но најчесто се финансиите. Да, значи тешко е да се најдат или нема многу можности да се најдат можности за изложување и финансирање. Да. Во помалите градови е многу потешко, бидејќи во секој помал град претпоставувам дека имаат барем по една галерија или барем по еден културен дом. Спротивно во Скопје има доста конкуренција. Да. Но не секоја галерија ти приуштува да можеш да бидеш таму. Да. Има галерии каде што сака да си прво образован, да си школуван, па после тоа да можеш веќе да присуствуваш во тие галерии, но има простори каде што можеш да изложуваш, но пак финансиски е многу тешко за некои уметници. Колку се постарите генерации како да кажам, ви дават мотивација, да кажеме, за вие младите да постигнете нешто во уметност? Верувам дека имат многу од постарите многу учиме, но и од младите многу учиме. Пред се старите имаат многу поголемо искуство од нас. Реално сме многу млади. Многу не гуркаат за понатаму. Не туркаат за понатаму за да успееме. И не се биле толку себични. Да. Не се биле себични, напротив, не буткале напред да успееме, не коригирале, не збореле пред се, но најмногу не буткале за напред за да успееме. Верувам дека ве мотивирале за финансирате да не биде проблем за вие да продолжите понатаму. Да, има многу уметници, студенти каде што е проблем. Е проблем уметноста. Да. Е проблем уметноста од финансиски аспект, бидејќи уметноста, како што кажав пред малку, си залага многу финансии. Може и финансиите ќе ти се вратат после тоа, но додека успееш ти во кариерното поле, ти треба да вложиш многу. Да, така е. Зборувавме во можностите кои ги нема, да кажеме, финансирањето, но верувам дека има и можности кои може да се искористат од младите. Кои мислиш дека се можностите што нашата земја ги дава за младите за да изградат кариера во оваа област? Добро, има многу и фондации каде што даваат стипендии за млади. Башка и државата е тука. И државата и дава, но не секој ги зима стипендиите. Да. И финансиите.
државата реално овозможува пак. За во културниот свет овозможува многу, но пак како што кажав, зависи за кој како. Затоа што технологијата сега е кај сите нас, мислиш дека и технологијата сега помага за уметниците каде може да ја промовират нивната работа? Многу. Технологијата, посебно социјалните мрежи, многу помагаат околу промовирање на еден уметник или на еден културен настан. Така да многу е полесно. Многу е полесно. И не мора никогаш да го пакаш тој маркетинг да се испромовираш како што можеш да се испромовираш сам преку социјалните мрежи. Ама може, да, нормално дека има и можности дека многу помагаат во промовирањето, но мислиш дека може и да штетат на уметникот, например, социјалните мрежи, Инстаграм или ТикТок, пошто понекогаш може да штети, но зависи во каков контекст тоа се пошто понекогаш ја слушам дека кажуваат ставам една фотографија, например, што сум ја цртал, например, некој уметник, и тие само го имат превземано и тоа може да и штета на уметникот? Зависи во кој контекст, пак како што кажав, зависи во кој контекст тоа се подразбира, е земена таа фотографија. Ако е земена таа фотографија во контекстот, например, некој да се изложи како тој да ја правел, и тогаш веќе тоа веќе е земање како на авторски права. Но ако е земена како да се испромовира или е земена за на добро, на позитивно, тогаш напротив не му штити, него уште подобро му прави на авторот. Затоа што ти студираш ликовна уметност и верувам дека си студирал и историја на ликовната уметност. Дали видиш трансформација на ликовната уметност по годините, да кажеме? Да, има многу нормално, има трансформации во уметноста, има периоди во која година што се учило, како се учило, па кои биле во тој период или во таа земја, например, познати, но реално многу од уметности се применува и ден денеска. И ден денеска никој од уметноста учиме и многу баш како што кажав пред малку, социјалните мрежи многу може да допринесат за тоа. Да, сега може многу полесно, полесно може да го погледнеме нештото или да го видиме, например. Не мора да е све од книга, може сега ќе отвориш на Google и ќе бараш на Google и ќе видиш одма ќе видиме за кој дело станува збор или за кој автор станува збор. Како ја гледаш и иднината на ликовната уметност и ти како уметник или да те прашам, сакав уствари да те прашам, го гледаш себе си, се гледаш себе си како уметник во нашата земја или би сакал, например, во странство некаде да се гледам како уметник пред се во нашава земја, па после тоа во странство, многу нормално. Да. Уметноста може уште многу да се подобрува и доправа ќе се шири. Но ја гледам уметноста во иднина како многу добар сегмент. Значи гледаш во иднина кариера потенцијални добри уметници. Да. И јас така гледам и кога те гледам и тебе, кога ги видам и твоите дела, верувам дека има многу, кажувам дека има многу потенцијал. Дека сме на крај, сакам да те прашам само што те чека сега. Работата што те чека, што треба да ја правиш. Ме чека дипломската, знам дека те чека. Ме чека доста напорен период. Напорен период пред се да ја завршиме прво дипломската. Па после тоа здравје спремаме за неколку месеци. Јас и уште тројца колеги заедно една патувачка изложба, да ја наречам, каде што ќе настапиме 4 автори, но со различни дела, но сепак иста тема. Но здравје, кога ќе дојде времето, повише ќе се
повише ќе се открие за Да, самата изложба. може би ќе дојдеш пак да ни кажеш за тие Се дела. надевам, Дали е Ванеса една од тие Да, колеги? да, и колишката Ванеса пошто се разбира. Ја поздравуваме и она- многу и она ја чекам на емисија, не знам Да. дали ќе дојде, ама ја чекам на Марија, емисија, не сега на гледа. лајв ви кажав, така да Да. треба да дојде. Да. Да. Фала ти многу, Бранко, што беше дел од Фала и на емисијата вас и многу. ти посакувам многу успех во Благодарам. уметноста. Благодарам Фала многу. Фала.